Пролетниот дожд ги израдува тутунопроизводителите. Долгиот сушен период им го отежна садењето на оваа индустриска култура, а дел и се исуши. Од Здружението Басмак велат дека најголем дел од тутунот е засаден, односно околу 70 проценти, бидејќи и почнала сеидбата уште на 25 април. За оваа година веќе можам да кажам дека 70 до 80 посто е засаден тука во Струмичкиот регион, бидејќи ние веќе на 25 април беше почнато расадувањето на тутунот, значи едно 70, 80 посто е засаден. Имаше проблем со временските услови, беше сушно, немаше дождови, луѓето се изнамачија, засадија со сеалки, но каде што можеше, каде што не можеше, тие на рака, каде на рака наводнува или на рака, со вода го засадија. Значи, можам да кажам дека тешка е оваа година, почна со тешкотии, сушно времето и она засаденото имаме голем проблем, почнува да се суши од високите температури. Во овој регион годинава има склучено околу 2700 нови договори.